имам уште едно прашање за тебе, потенцијално соочување меѓу Аргентина и Бразил пред финалето, на таа страна од ждрепката се двете селекции. Би било ли тоа финале пред финалето? Апсолутно. Апсолутно. Тоа би бил фудбалски земјотрес во Јужна Америка. Тоа би било милиони луѓе кои што ќе го следат тој натпревар на еден поинаков начин. Таму фудбалот е религија, е. Јас имав можност да бидам на Светското првенство во Бразил во 2014-тата, кога Бразил беше елиминиран, но во финалето играше една Аргентина. Постоеше и кај едните, кај другите жал што не играат Бразил и Аргентина. Во финалето играа Аргентина и Германија. Тоа би било еден шлагер, мундијалски шлагер. Но да видиме сега како ќе се одвиваат нештата. Мислам дека кај Бразил се појавуваат, мој фаворит е Бразил, меѓутоа се појавуваат слабости предизвикани од неиграњето на Нејмар. Истото се случуваше и пред 4 години во Русија. Истото беше и 2014-та, Нејмар се повреди. Дали ќе му се случи на Бразил такво нешто пак?